Јавното претпријатие Комунална хигиена Скопје ги информира граѓаните дека нивниот кабас отпад, во кој што спаѓа стариот мебел, електронските и електричните апарати, може да го одложат во центрите за селекција на отпад во Карпош и во Вардариште, секој ден во неделата, во терминот од 7 до 19 часот, без плаќање на паричен надоместок. Доколку граѓаните имаат потреба да ги користат специјалните возила за транспорт, оваа услуга може да ја побараат на бесплатниот телефонски број 0800 222 33. Од претпријатието потсетуваат дека кабастиот отпад не смее да се одлага ниту на јавни површини, ниту во садовите за отпад. Секое исфрлање на отпад на јавна површина претставува кршење на Законот за јавна чистота и директно ја загадува околината. Постапувајте совесно со својот отпад и заштитете ја животната средина, стои во соопштението на јавното претпријатие Комунална хигиена Скопје.